Битолскиот народен театар, заедно со уште седум театри на ниво на Република Македонија, добија нова и современа сценска, светлосна и тонска опрема. За овој проект, што беше во програмата на владата и на Министерството за култура, се издвоени 17,6 милиони денари, а станува збор за квалитетна и софистицирана опрема од најреномирани светски брендови. Ние осум театри во претходниве две, две и пол години континуирано добивавме опрема која претходно беше дефинирана од Министерството за култура, секаде според потребите, односно според претходни скенирања на самите состојби во театрите. Со огромно задоволство сакам да истакнам дека овој проект во целосно го завршивме и за Битолскиот театар, меѓутоа и за другите театри, и за колегите во другите театри, така да сега, што се вика, можеме во целост да ја користиме таа опрема која е поделена на неколку сегменти. Ваква акција за опремување на Народниот театар во Битола не се случила во поновата историја на Република Македонија. Техниката и технологијата се менува секојдневно. Секојдневно имате нови технички пронајдоци кои се аплицираат во создавањето на една театарска представа и ние, ако сакаме да бидеме дел од големото европско, односно светско семејство на театри, мораме тоа да го имаме во предвид и мораме да ги следиме и да ги имаме тие нови техники и технологии и сето тоа за радост на нашата публика, односно за нашите актери и сите други вклучени околу создавањето на тој процес. Финансиската вредност на опремата која е доделена во Битолскиот народен театар е нешто повеќе од 130.000 евра, а Министерството за култура во претходните години изврши и промена на подот на главната сцена, а исто така беше создадена и новата сцена, која е целосно опремена и на истата се играат голем број на претстави.